Иако ID семејството е во фокус, во Волфсбург мислат и на останатите модели од својата гама. Тука пред се се наметнува Голф, кој е бренд сам за себе и никако не може да се идентификува со останатите. Затоа и челниците на Volkswagen одлучија тој и понатаму да се произведува во матичната фабрика која, подготвувајќи се за иднината, треба 100-процентно да одговори на сите предизвици што ќе се испречат. При тоа во целост се мисли на електрификацијата, која беше и тема на заседанието на управниот одбор на групата, на кое се разгледаа развојните планови за наредните 5 години. А како времето очигледно тече побргу од предвиденото, на него се донесоа одлуки кои генерално ќе влијаат на подолгата иднина на Volkswagen. Главни критериуми за нив беа да се создадат услови за профитабилно користење на капацитетите и економската перспектива што може да се согледа со годините што следат. Така, под превезот на иднината е одлучено преминувањето на електромобилност како можност да се искористи за намалување на сложеноста на производните операции. Што се однесува за неговото височество Голф, неговата идна генерација ќе биде електрична, ќе ја користи идната SSP платформа и ќе се најде на пазарот најверојатно во 2028 година.